Денеска, како што може би знаете, известна Facebook група со 800 членови, наречена Критична маса, покренала интернет петиција за да се поднесе кривична пријава против мене, Игор Дурловски и Борис. Е сега, добро. Интернет петиција, боре. Ако малку ја отворим групава да ја пролистам и гледам каква содржина објавувала до сега, станува збор за една од оние така наречени невладини на СДСМ и Сорос. Односно, организација која што во моментов служи како параван позади нејзија се скријат веројатно одредени структури од опозицијата. Зошто пуштаат таква си анонимна невладина да се обиде да врши притисок? Затоа што да има случај против нас, да имавме ние некоје дело, СДСМ ќе поднесеше кривична пријава. Меѓутоа знаат дека нема дело, па пуштаат вакви анонимни интернет, ете иницијатива и тие се нарекуваат Критична маса, да се обиде да врши притисок врз нас. Дека ќе се вознемириме затоа што направили интернет петиција. Борис се вознемирен, еве, само што ми кажа. Не друго, нив многу им пречи што ние продолжуваме со протести и со активности, што им кажавме дека нема запирање. А знаете зошто им пречи, така? Бидејќи им е мачкан рутерот. Ке дојдеме пак до нив. Денес прочитав исто нешто што го кажа нашиот драг председател Ѓорги Иванов, тоест го изјавил од неговиот кабинет. Вели вака. Иванов очекувал Заев да го исполни јавно кажаниот збор дека со тиранската коалиција ќе биле обезбедени гаранции за зајакнување на унитарноста на државата. Да ве подсетам за оние кои можеби заборавиле, Зоран Заев е човек кој кога оди во Берн пред албанската диаспора им вика дека охридскиот рамковен договор тоа е само обичен договор и е само рамка. Рамка поради која загинаа 80 македонски војници во 2001. Зоран Заев е човек кој кога оди во Бугарија вика ние сме един народ. Зоран Заев е човек кој кога оди во Србија вика Косово е срце Србија. Така да не се сомневам дека Зоран Заев кога ќе оди во вилата на Водно, ако стигне до таму, ако дојде тој ден да оди таму, ќе каже, ќе подпише се што сака, затоа што ја знаеме неговата нарав. Но, мене особено ми се допадна оној дел од барањето на председателот, кој што вика, нели, гаранциите ке се за зајакнување на унитарноста на државата. И веќе имаме доказ дека тиранската коалиција зајакнува унитарноста во државата. Прво го прекрши уставот за да пробаат да го изберат Тала Џафери за председател и направија свој виден државен удар. Понатаму ја зајакнаја унитарноста со знаменцата албански во канцеларијата на Тала Џафери. Честитки. Ја зајакнаја унитарноста со книгата «Провокација за македонците и сите други етникоми» во која што се опишува голема албанската држава, прва во редот на бирото на господин Тала Џафери. Многу ја зајакнуваат унитарноста на државата во последниот период. Ја зајакнија со тиранската платформа унитарноста. Цело време ја зајакнуваат. Е сега. И покрај тоа, председателот на Република Македонија останува на ставот дека така наречената тиранска платформа, ниту било кој друг акт спротивен на уставот, не може да биде услов и за формирање на влада. Браво! Да повторам уште еднаш, председателот Иванов вика дека ниту еден акт кој го прекршува уставот не може да биде основ за формирање влада. Е па поголем акт, фала Богу, е облечен, ама од Тала Џафери има ли поголем неуставен акт во оваа земја? Вратете му ги писмата кои ви ги праќа. Не станувајте дел од проблемот, почитуван председателе Иванов. Денеска, мораме малку сега да информираме и за обидот за избор на председател Тала Џафери, да не биде дека не сме конструктивни. Денеска, например, имаше средба со албанскиот амбасадор, господин Река. Полека. Да ви објаснам само. На средбата помеѓу Тала Џафери и Река имаше едно македонско и едно албанско знаме за гостинот. Вчера имаше завчера средби со Тимоније, французинот имаше македонско и француско знаме, а со Бели, кога имаше средба, имаше македонско и американско знаме. И кога се поправа, да, кога седи со други амбасадори, има едно македонско и едно знаме на гостинот. А кога е сам, си става две албански, бидејќи
Знаете зошто? Така ја зајакнува унитарноста на државата. А иначе амбасадорот на Република Албанија, господин Река, рекол дека со изборот на Талат Џафери се стабилизирала политичката состојба во Македонија. Јас би го замолил господинот Река да не нестабилизира толку неговата држава со тиранските платформи, со изјавите на Месила Дода, со прогласување или риди и така натака. Не мора да нестабилизираат воопшто, нека си водат рачун за нивната држава, нека не мудруваат многу за овде, за оваа држава, нека не бидат циници, нека не бидат злобни, нека водат рачун за она што го говорат. Уште една работа. Разноразни невладини, пајташи и експерти про опозициони денеска почнаа да шират една теза дека нели она иницијатива за предуставен суд за која што зборуваме, уставен суд викаат тие, не може да се произнесе по таква иницијатива затоа што измислуваат причини во член тој и тој, стои тоа, тоа стои тоа и тоа. Без да навлегуваме во членовите, јас не сум уставен експерт, има кој е уставен експерт. Сакам да ги прашам, зошто сте уплашени од изјаснувањето на уставен, ако се било легално? Така е! Зошто бегате како ѓавол од лук од тоа уставниот суд да ја толкува уставноста на онаа лакрдија која направивте внатре на 27 април? Така е! Председател на куќен совет. Најдобрата формулација беше уставен не бил надлежен да цени дали уставот е прекршен. Јамајката, експертиве, соросоидите се надлежни да кажат дали е уставот прекршен или не. Знаат дека се огрешиле, може да бегаат од правдата, ама ќе ги стигне. Уште еден експерт за уставот, Артан Груби се вика. Денеска изјави на прашањето за иницијативата пред Уставен суд, цитирам, не може да се оспорува волјата на мнозинство граѓани на Македонија и мнозинството пратеници. Види Артан, почитуван господине уставен експерт Артан Груби. Кога се работи за волјата на мнозинството граѓани на Република Македонија, дали може да се оспорува или не може да се оспорува твојата теза? Македонија има запишани 2 милиони и 400 илјади гласачи со право на гласе 1 милион и 800 илјади. Дури и 700 илјади да гласале за вас, 1 милион и 100 илјади не гласале за вас. И тие се мнозинство. Така е! Така е! Прво да се договориме тоа. Второ, од тие ваши 700 илјади, добро знаеме дека ниту еден не гласал за тиранската платформа. Така е! Да не се правиме наивни, да не се правиме недоветни, да не се правиме, да не речам будали. Ама ако сакате ке се правиме. Не можело да се оспори волјата на мнозинството пратеници. Во ред, точно, ама и тоа како може да се оспори процедурата преку која што мнозинството пратеници, кршејки еден километар точки од уставот, деловникот и законот за собрание, се обиде да изврши државен удар и да избере да легализира една диво градба. Нема да им пројде. Нема! Ваква правна лакрдија, која се повикува на легитимитет даден од разноразни емисари и амбасадори, немало луѓе од најлошите денови на Втората светска војна. А знаете тогаш што се случувало со помалите држави особено. Но бидејќи тие толку се повикуваат на западниот свет кој ги поддржал, имаме една пат срекна веста, зошто да не. Добро е и кога еден во случајов се три. Например, Австрија не се придружи на заедничката изјава за Македонија на постојаниот совет на ОПСЕ, со која што го оценуваат како позитивен изборот на Талат Џафери. Браво! За да се работите по-абсурдни, на ова не се придружи ни Унгарија, нашиот пријател, поздрав и до граѓаните и на Австрија и на Унгарија. И на крај да ви кажам, кој не е подпишан на истата изјава? За кого? За која земја? Она што се случи натре е премногу. Нема да верувате. Нашиот јужен сосед Грција, точно така. Она што за тиранската коалиција, за Заев, за Џафери е нормално, за Грција, сепак дури и Грција има граници кога се работи во однос на Република Македонија и на регионалната стабилност. Повторно, Артан Груби. И ова е многу важно. Вика, имавме информации дека се подготвува напад во собранието со цел да ги наруши меѓуетничките тензии, но, вели, тоа го спречивме.
Сакам да го прашам повторно господинот Груби, ако имавте информации, зошто не ни кажавте нас кои немавме информации? И ако сте спречиле сценарио, зошто во 6:20, иако сте имали информации, во 6:20 кога доаѓаме тука, се обидовте да го направите кршењето на уставот, на законите, на деловникот, државниот удар во Република Македонија? Зошто ако имавте информации? Прашање е дали имавте информации за да со кои срушите сценарио или имавте сценарио? А тоа прашање ќе биде одговорено со помош на времето и со помош на судските органи, ако даде Господ. Амин. Амин. Македонија! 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 Во однос на ваквите изјави, ставови, информации, малформации кои што излегуваат од нечиви глави, глави со сигурно одреден проблем и краток спој во нив, имам да ги прашам таквите луѓе уште нешто, оние кои имаат информации со кои што, пазите, викаат дека спречиле сценарио за нарушување на меѓуетничката кохезија. Тоа е точниот цитат. Дали е играчка за вас, господа Република Македонија, сакам да ве прашам? Не за вас, за, знам дека за вас не. За оние кои што даваат вакви изјави дека се борат за меѓуетничката кохезија, тоа го кажуваат во 6:05, а во 6:10 викаат не се наоѓаме ние во македонската химна. Не се пронаоѓаме. Знаете дека прашањето, дебатата за химната е една од точките во тиранската платформа. Веројатно и со неа се подобрува меѓуетничката кохезија според овие луѓе. И еден од нив, на кого исто му пречи македонската химна, тиранската платформа ја прогласи за историски успех и голема победа на албанците во Македонија. Сакам да ве прашам една работа. Дали знаете дека кога го кажувате тоа, кога го прогласувате за победа, директно предизвикувате сите други останати да се осеќаат како поразени? Така ли ќе го подобрувате со животот и меѓуетничката кохезија во Република Македонија, господо лицемери? Врвот на абсурдот е што и покрај сиве работи кои што сите ги знаеме, сега само таксативно ги наведов, некој се дрзува нас да не нарекува албанофоби. Е сега. Имало и такви мои пријатели и во вистинскиот живот и на Facebook кои што јавно се откажувале од мене дека сум бил голем националист и не знаеле каков националист сум јас, албанофоб. Зошто? Бидејќи зборувам против тиранската платформа која што не го подобрува со животот во Македонија. Бидејќи зборувам против сите нивни нагазни мини. Не зборам на целиот корпус на етнички албанци од Република Македонија, туку на оние усијани глави и на оние кои молчат поради тие усијани глави. Така е! Каде е интелектуалата? Каде е интелектуалата да зборува и да се бори за соживотот и за кохезијата? Не избор, не кажа интелектуалата за тиранската платформа. Во неја имаме геноцид. Македонскиот народ е геноциден. Имаме неразумна двојазичност и бинационалност. Имаме барање за вклучување во преговори со грците, со бугарите, потполно надвор од умот, без никакво логично објаснување. Имаме денарите да станеле двојазични, униформите да биле двојазични, да се отворила дебата за знамето, химната, грбот, за да завршиме со името. Ни збор не чувме за ова. Ни збор не кажа оние кои не обвинуваат за знамињата на талат. Додуша, еден мој веројатно веќе бивш пријател албанец, рече тоа не се знамиња, тоа се знаменца. Е, браво бе, Петрит! Ни збор не чувме за книгата на бирото на нелегалниот председател на Собранието, во која што се опишуваат со новите за големи држави тука на Балканите. Ни збор не чувме за самиот избор на Џафери, кој што е против Уставот на Република Македонија. А ако немаме устав, немаме држава. Ни збор не чувме од интелектуалата за химната во собрание. Може би некој тука и така срамежливо, ако го прашате, ќе ви рече, еј да, тоа не мораше. Никаде јавна критика и осуда за тоа. Ни збор
Не чувме за тоа што некој пред 100 години нас не нарекува бугари. Ни збор не кажа интелектуалата која нас не осудува дека сме албанофоби. Ни збор не слушаме за тоа дека Дебарке се спојал со Тирана. Ниту еден збор не чувме. Ниту еден збор за пеење на албанската химна во собранието што беше најдиректна провокација и смевање во лице на сите граѓани на Република Македонија. Ниту збор не рекоја. Па да ги прашам сите нив, да ги прашам овие големи политичари, експерти за устав, експерти за химни, овие големи интелектуалци кои знаат да кажат ти си лош, ти си лош, ти си лош, ти си националист, ти си фашист, ти си колаборационист, а молчат за се. Молчат, ни збор не кажуваат за она што ги навредува и повредува мнозинството граѓани во оваа земја. Сите освен тие усијани глави. Молчат, зарем така ќе градиме со живот, мислејќи само на себе или мислејќи и на комшијата, мислејќи и на блискиот и на подалечниот, на роднините, на познаниците, на кумовите, на соработниците. Како ќе градиме со живот, мислејќи само на себе или мислејќи на заедничка Македонија? Сегашни и бивши другари, познаници и непознаници и сите останати, една работа знам. Ке ве победиме. Ке ја победиме вашата црна мисла за оваа земја. И на вистина ке се бориме за соживот. Тој соживот е можен само ако се вклучени сите и ако сите размислуваме едни за други. Затоа се викаме за заедничка Македонија, а не за влажните сништа на неразумни луѓе. И од оваа наша обврска нема да се откажеме. Од нашата борба за правда во Македонија, за правда во заедничка Македонија, нема откажување. И ќе победиме! Ќе победиме, да знаете дека ќе победиме! На правата страна сме! На страна